За една година Штип ке добие градски пазар по европски стандарди. Јавното предпријатие ИСР наскоро ке започне со уредување на вториот и третиот дел, кои повеќе од 25 години не се реконструирани. На овој начин, освен производителите на земјоделски прехранбени производи, подобри услови ке имаат и самите купувачи. Продажните купички кои што ќе бидат поставени на плато 2 овде и секој граѓанин кој што е заинтересиран може да дојде да се закупи купичка за многу ефтини пари и да започне свој бизнис. Значи на плато 3 ќе бидат поставени, ќе биде пола веќе е предвидено да биде паркинг, ќе биде паркинг простор и ќе има продажни места, дел ќе биде продажни места за продажба од камион, односно од возила. Комплетно за една година целиот градски пазар ќе биде комплетно среден, ќе биде уреден по сите европски стандарди. И ќе се гордееме со еден пазар кој што е од европски размери. Со покривањето на првото плато и осветлувањето на градскиот пазар имаме полубави услови и времето на продажба не е зголемено, велат трговците. На пазарот малку е подобро, не малку повеќе, нели? Кон варне нормално покриено е, добро е. Тоа е што друго да кажам, иначе беше влага пред тоа, партали сега е подобро. Може уште подобро, ама ќе направат, ќе биде. Со реконструкцијата на првиот дел на пазарот, каде се поставени 120 нови продажни места и изградбата на 14 нови дуќани, Штип доби најсовремен градски пазар во источниот дел од земјава. Овој инфраструктурен проект Општина Штип го реализира во соработка со јавното предпријатие ИСР, а финансиските средства во износ од 14 милиони денари се обезбедени од буџетот на јавното предпријатие, кое стопанисува со пазарот.